С оглед на водредната состојба која што е воведена во државата и тешката состојба во која се наоѓаат сите компании, а тука вклучувајќи ги посебно и медиумите за кои што ние имаме надлежност, ние како агенција се одлучивме максимално во рамките на нашите можности да им излеземе во пресет на медиумите и да им помогнеме во ова многу тешка и сложена состојба, имајќи предвид дека покрај лекарските тимови кои ќе се борат директно против оваа епидемија, новинарите се втората линија на фронтот, бидејќи тие се секојдневно во контакт со политичари, со граѓани, со полиција, со војска, со односно се изложени на исто ниво на опасност како и медицинските тимови. Затоа агенцијата одлучи, а таа одлука треба да биде утре потврдена на седницата на Советот, да одели 105 милиони денари од своите средства и нагласувам дека се ова средства со кои што располага агенцијата и нема да има никакви задолжувања, нема да има кратења на едни радиодифузери за да им биде помогнато на други, туку ќе се донесе одлука дека средствата кои што сите радиодифузери кои што во моментот функционираат, а тие се 116 на број, средствата кои што ги уплатиле на агенцијата за 2019 и 2020 година како надоместок за дозволата за вршење на дејност, агенцијата ќе им ги врати назад средствата на нивните сметки, минус вредноста на данок за додадена вредност, бидејќи ние тие средства како данок сме ги уплатиле на управата за јавни приходи.